Може би надвор од контекст, меѓутоа може би имате ваш впечаток и мислење зошто е тоа така. Работејќи на зелените политики, зборувајќи со и експерти, и луѓе кои што се во институциите, меѓутоа и представници на граѓанското општество, се доби впечаток дека може би недостигот, пак се вратам нели на претходното што го зборевме, недостатокот на експертизата и на човечки ресурси во оваа област, посебно на локално ниво, е поради тоа што нема интерес кај младите. Дека имаме само еден институт во склоп на природно-математичкиот факултет, како одсек кој што работи, дека сето тоа се работи на волонтерска база, а немаме всушност инвестирање во таков тип на образование кое воопшто не е ниту лесно за учење, ниту едноставно. Што мислите, зошто се, на што се должи тоа? Па не би рекла дека кога зборуваме за високото образование, дека не излегуваат кадри. Не морате да работите стрикно на да студирате животна средина за да се вклопите и да можете да работите во Министерството. Еве, јас сум технолог. Дали што мене сум овај не доаѓам од со факултетско образование, животна средина. Значи голем профил на кадри, особено технички кадри работат во Министерството и тоа е тоа што повеќе му треба, иако не требаат и економисти, не требаат правници, секако имаме регулатива голема. Оно што може би малку треба да направиме повеќе внимание, иако се правеше, јас се ме паметам, може би повеќе од 15 на години 20, на времето постоеше зелен пакет за образование. Значи, треба да ги вратиме таквите алатки, особено во основното образование. Децата најмногу разбираат и впиваат и учат за животната средина во основното образование, до 9 одделение. Не дека и понатаму не можете. Меѓутоа, мислам дека тука треба основно да се размислува. Има некакви, јас колку што знам во нивните предмети, има неколку содржини. Меѓутоа, треба, мислам, малку повеќе да се работи на тоа и може би да направиме и нешто што е преку игра. Нели, малку повидливо што е. Сега не ги знам тие термини како се, наставни термини. Може да не биде конкретно формално, меѓутоа дел од образованието и неформално, ама преку убави примери, преку игра на децата да им се објасни, па на крајот на криштата и преку настава во природа. Јас лично да речеме, мене не ми е проблем да земам две ракавици и кеса и да соберам ѓубре во било кој дел од државата. Јас сум го правела тоа. Јас сум учествувала и на акции кои што имаше на времето кој што се случува во Скопје. Тоа мислам дека треба да сака да го направи секој поединец, а зошто не? Децата најлесно тоа го учат. Ајде да речеме да почнеме со нив, иако голем дел од училиштата прават акции. Меѓутоа обично ги собираат од дома па ги носат на училиште, па тука потоа се собира, нели, се носи во центри за преработка. Ајде да правиме повеќе акции како генералка викенд да речеме. Да ни биде тоа пракса, да ни биде почесто, за да им покажеме на сите, особено децата, да им покажат на врзнасите дека не треба да се фрла ѓубрето каде што ќе се стигне. Значи да биде дел, може би, дали ќе биде формално или неформално, ама да нека биде дел од образованието на најмладите и може би малку со пракса да покажеме дека сепак знаеме и можеме.